Кога е во прашање само вработувањето или реализацијата на сопствената бизнис идеја, стартап програмите во планинскиот регион даваат скромен, но значаен придонес, вели статистиката на Фондацијата Преда Плус и апликантите. За последните 6 години реализирани се девет програми. Од аплицираните околу 200 се развиле 90-ина бизнис идеи, а веќе 15-ина се етаблирани. Во последната ваква програма, фондовите се ставени во фокусот на развојот на земјоделието. Со одобрената финансиска помош, Андреа Соколовски со уште двајцата партнери ја развиваат апликацијата Агримак. На почетокот, вели, ќе можат да ја користат поситните производители на земјоделски култури со цел да го подобрат нивното земјоделско производство. Да ја подобрат ефикасноста во употребата на пестицидите, вештачките ѓубрива, семенскиот материјал и така натаму. Да се направи една оптимизација на целокупното производство со тоа што производителот да добие конкурентен производ кој што ќе може да се продава и на пазарите надвор од Македонија. За разлика од класичното претприемништво, акцентот на овие идеи е ставен на иновативноста и технологијата и промените што иновативната технологија ги носи во општеството. Тоа се технолошките иновативни решенија кои што ги нудат, кои што ако не ги употребат во овој бизнис што сега го формирале, тие прават една диструпција на пазарот и се наметнуваат како такви решенија што можеби потоа понатаму ќе се користат како такви. Иако соработуваат и со универзитетот со цел, како што беше и почетната идеја, да се поттикнат младите личности да развијат свој бизнис, реалноста вели дека бизнисите кои се имплементираат се наоѓаат обично кај луѓе кои се на својата 35 годишна возраст.